Временска прогноза на Телма Телевизија. Утре не само кај нас, туку и во поголем дел од Балканскиот полуостров со пријатна временска состојба, претежно сончево и топло. Максимална дневна температура утре во Загреб до 21 степен, Сарајево и Подгорица 23, Солун и Тирана 24, во Атина и Белград 25, Софија утре исто топло, пријатно сончево до 23 степени. И кај нас слична временска состојба, претежно сончево и топло, максимална дневна температура во Скопје утре до 26 степени. Куманово 24, како и во Гостивар, Тетово и Велес максимум до 25 степени. Утре ветер од кајна, слаб думерен од југоисточен правец. Крушево 19 и овде пријатно во текот на денот со мала думерена облачност. Прилеп 24, како и во Дебар, Охрид 20 во Притор утре, со максимална дневна температура до 21 степен. До 27 степени максимум во југоисточните делови од земјава, поточно во Гевгелија и Дојран. Овде ќе биде стабилно, сончево и топло во текот на целиот ден. Димир, Капија и Кавадарци до 26 степени, Радовиш и Струмица максимум до 25 степени. Во северните делови од земјава, поточно во североисточните, можно е во попладневните часови да има услови само за краткотрајна изолирана појава на нестабилност, но и овде утре ќе биде топло, максимум за Крива Паланка до 22, Штип 25, Свети Николи и Виница 24 и во Берово утре топло преку ден до 23 степени. Во првите денови од следната работна недела не очекуваме промена на временската состојба, што значи вака пријатно време ќе имаме и во текот на следните денови. Ќе биде претежно стабилно, сончево, со мала до умерена облачност. Забележуваме дополнителен пораст кај дневната температура, што значи од понеделник па натаму, на повеќе места со максимална дневна температура над 25 степени, во понеделник и среда до 29. Овие врнежи кои што ги гледаме во вторник, повеќе ќе бидат услови за краткотрајна изолирана појава на нестабилност, особено во попладневните часови. Ви благодарам на вниманието и пријатно.